Ја денес време е да започнеме нашата емисија со нашите гости кои што денес навистина се позитивни и интересни, па токму поради тоа ве поканувам да останете да ги проследите разговорите со нив. За самиот почеток имаме еден брзински убав старт на емисијата, затоа што во нашето студио се дел од членовите на мотоклубот Ендуро Тим Водно Скопје, кои што оваа година по вторпат ќе не представуваат на меѓународните надпреварувања, оваа година многу поспремни, поподготвени од минатата, со многу поголемо искуство, секако поголем број на пријатели и спонзори кои што застануваат позади нас и со исто така многу големи амбиции во надпреварувањето. Тимот е подготвен, екипата ги очекува секако првите трки и стартот на првенството, така што денес во Македонија, денес ќе поразговараме за тоа што како тим тие го работат во последниот период, се со цел на најдобар можен начин да ја представат Македонија на меѓународните надпреварувања. Ова утро за таа цел во студиото ги имаме председателот на мотоклубот Ендуро Тим Водно Скопје, господинот Владо Димо. Владо, добро утро и добре дојде. И професионалниот возач кој што оваа година треба да не представи во најдобро светло и очекуваме најмногу и од него, Христијан Бузалковски. Добро утро. Иако немаме простор во студиото да ги внесеме моторите, да видиме тоа како изгледа, градот, државата веќе добро го познаваат Ендуро Тим. Присутни сте секаде, Владо. Тоа е една добра стратегија и начин да ги представите и своите надпреварувачи и вашиот тим. Така, со оглед на тоа што сме релативно нов клуб, односно официјално постоиме 2 години, среќни сме што сме стигнале до некој ниво. Како што рековте, оваа година ни е втора година како ќе се надпреваруваме надворот од нашата држава. Оваа година, за разлика од прошлата, нашиот тим е појачан за уште 2 професионални возачи. Во моментов имаме 2 возачи што ќе возат на брзинските надпревари, на европските брзински надпревари и 2 возачи кои ќе се надпреваруваат на мотокрос надпреварите. Така да се надеваме на многу поуспешна сезона од лани. Да, очекувањата се големи и ние како навивачи и како публика секако очекуваме во најдобро можно светло да ме представите. Христијан ја има таа една од главните задачи секако во брзинските трки. Така. Да не представи во најдобро светло. Очекуваш веројатно многу за тоа што се подготуваш и минатата година секако беше дел од надпреварите? Па да, точно, но за разлика од лани оваа година можам да признам дека имам по една од поглавните задачи во тимот, бидејќи ќе бидам прв во историја на мотоциклизам во нашата земја кој што ќе се натреварува во 2 класи истовремено. Така да за еден тркачки викенд петок, сабота, недела, каде што треба да се изузат 2 трки во 1 класа, јас ќе мора да изузам дупло, односно 4. Така да подготовките се во тек, моторите се спремни, така да останува уште јас да извршам главната задача. Ти си подготвен, возбуден за трките, можеме да забележиме возбудата кај тебе. Би сакала еве накратко гледачите да ги запознаме. Професионален возач си, очекуваме од тебе многу на овие меѓународни надпреварувања. Имаш само 21 година, многу успеси, секако тука се и падовите кои што те попречуваат нели одреден временски период да бидеш заедно со моторот, но љубовта победува се. Па така е, љубовта и желбата за поголем успех, ја мислам дека преовладуваат. И тоа е тоа што не може да не сопре и мене како возач и Ендуро Тим Водно како тим, дидеме во една нагорна линија од година во година. Така да мислам дека сме на добар пат, како што кажавте вие, падовите се тука присутни, тоа е составен дел од спортот. Јас сум помирен со тоа дека во овој спорт кој што вади за еден од поопасните спортови, дека е многу нормално да има и падови, да има и победи, да има и разочарувања, така да тоа е тоа. Ја мислам дека напредуваме, гледаме да видиме што е можно подобро од трка во трка и мислам дека успехот ќе си дојде сам по себе. Сигурни сме во тоа. Имаш само 21 година како што кажав, а пред самиот почеток на разговорот велиш дека веќе на 5 години го имаш добиено својот прв мотор. Да, така е, што најрана возраст, можам да кажам како што научив да возам точак, моите родители ми купија моторцикл на 5 или 6 годишна возраст, не се сеќавам баш точно, и од тогаш не сум застанат, како да кажам, константно сме во постојана дружба со моторциклот, а веќе од 2014 година почнам активно да се занимавам со тркањето. Што значи дека имаш комплетно поддршката од твоето семејство, затоа што впрочем тие се тие кои што првите го купиле моторциклот. Да, точно, значи поддршката од семејството е присутна и таа е една од најбитната поддршка која што мене ми е потребна. При тоа доаѓам од семејство кое што се занимавало со мотоциклизмом, мојот татко бил тркач на времето, мојот брат се натпреварувал на ендуро трките, така да
голема била веројатноста ја да се натпреварувам и денеска се натпреварувам, се натпреваруваме на BMW европските кружни патики. Да, BMW европските кружни патики и секако брзинскиот мотоциклизам е нешто што е доста актуелно кај нас во Македонија и се поголем број на млади момци сакаат да ги возат овие трки, сакаат да се запознаат одблизу со мотоциклизмот, но Владо, во Македонија немаме многу услови за тренинг, за подготовки за овие трки. Како вие како клуб тоа го решавате? Така, искрено, еден од најголемите проблеми ни е тоа. Македонија нема до овој момент професионална стаза за трки, ни за автомобили, ни за мотоцикли. Така да тоа ни е еден од големите трошоци, значи ние за најосновен тренинг, еве, оваа сезона, не знам, не спомнавме, успеавме да набавиме нов мотоцикл за Христијан и до сега успеавме да направиме 2-3 тестирања на моторот, затоа моравме да идеме на најблиската стаза, таа е во Грција, во Серес, отприлика на 300 км од Скопје. Така да тоа ни е огромен проблем, што немаме стаза професионална. Е, да искористиме и ова да биде апел до надлежните. Да, Кичева како стаза не е веќе неколку години достапна за тренинг, да, не е соодветна за сето она што е потребно за едни вакви меѓународни надпреварувања. Колку е тоа хендикеп за нашата екипа во однос на останатите надпреварувачи кои што доаѓаат на надпреварите? Така, па видете, сите нашата конкуренција, не знам, Бугари, Романци, Грци, Срби, значи во секоја држава има минимум по 2-3 професионални стази и буквално они имаат дома место за тренинг. Кај нас е голема кочница тоа. Кичево, го спомнавте, Кичево се возеше, кој што се сеќавам, до 2009-та, меѓутоа, лично моје мислење дека и тоа било огромен ризик, значи тоа не е стаза, тоа е воен полигон. Полигон, да. И само ги чувал Господ возачите, што немало беля. Да, а навистина е потребен тренинг. Секако, Христијан, ти тоа го чувствуваш на своја кожа. Моторот го имате, сега имате нов мотор со кој што ти ги се надпреваруваш. Како кажа, за прв пат во историјата на Македонија во две категории. Што тоа значи? Како ги изгледа твојот ден, твојот викенд таму, трка за трка? Да, па, во принцип, сите вика да ќе биде многу напорно. Зашто го правиш тоа? Подобро не случи се сега во појаката класа. Во класата SP125 беше одличен, лани беше вице шампион. Тргнијата уреди се кон само едната класа и во таа иди во една нагорна линија, но желен сум за таа титула која што сакам да освам веќе 3 години поред и за многу малку ни фали до таа титула, така да решил сум дека не освам титулата во класата SP125, ја нема да ја напуштам таа класа, така да и оваа година решив да ја возам повторно класата SP125, но покрај неа ќе возам класата F600, ќе биде многу напорно, но меѓутоа во текот на зимскиот период тренирав напорно со својот личен тренер Филип Станковски од фитнес центарот Мотив, ова прилика ќе го поздравам и него. И значи тренирам во еден вид кросфит од понеделник до петок, а за време на викендите мојот тим ендуро тим водно ми овозможува еден крос мотоцикл кој што тренирав комплетно, значи во период, во целиот зимен период, така да мислам дека ќе бидеме спремни и ќе се покажеме и ќе докажеме дека можеме да ги возиме двете класи исто време. Да, физичките подготовки се многу значени за овие трки, за овој шампионат. Мора да бидете во добра физичка подготвеност, но секако тука е психичката подготвеност, кога ќе се седне на моторот, ќе се затвори кацигата и се чека стартот на трката. Како се чувствуваш ти пред самиот старт, гледајќи ги сите тука твои конкуренти, надпреварувачи, стазата која што треба да се извози, брзината која што треба да ја постигнеш? Па пред самиот старт можам да кажам дека не чувствувам ништо, нека комплетно сум, тотално сум фокусиран на стартот, само моите очи се вперени во семафорот и чекам да се изгаси и да почне тргата. Буквално на ништо околу мене не ми е битно, ништо не перцепирам, фокусот ми е само во семафорот и во првата кривина, бидејќи тоа е најбитно. Доколку ја избегнеме гужвата од самиот старт, потоа трката се стабилизирува и можеме да размислуваме како што треба и да возиме и да се покажеме во најдобро светло. Да, одлично, ние ги очекуваме резултатите. Шампионатот започнува. Колку трки престојат оваа година, Владо, на кој што ние ќе се представиме? Да, оваа година се 14 трки кои што ќе се извозат во 7 викенди. Сезоната започнува викендот после Великден, мислам дека е 14 и 15 април, завршува негде октомври. Така да спремни сме и
да речам, едва и чекаме да почне сезоната. Да, оваа година сте многу побројни од минатата, како што кажавте, имате четворица професионални возачи, так, меѓу кои секако е и нашиот Христијан, и 20 члени кои возат ендуро мотоцикли. Така. Нашиот клуб првично е основан како ендуро клуб, односно е основан од љубители на ендуро мотоциклите. Значи тоа се мотори што се возат офроуд, се возат по планини. После краток период, прв возач дојде Христијан со брзински мотоцикл и од тогаш видовме дека можеме и во тој дел да бидеме... Тим да застанете и позади овие возачи. Така. Лани имавме, кој што спомнав, двајца брзинци, Христијан и Игор Спиров. Значи, нашиот клуб за прва година имаше освоено историски резултат. Во двете класи, кој што возеа они, добивме двајца вице-шампиони, што сега се нема случајно. А од оваа година добивме двајца мотокрос возачи, Христијан Станкович, тоа е 17 годишен возач од Битола, до сега има освоено 5 титули, 5 пати е шампион на Македонија, значи има одлична историја, и Виктор Караколев од Велес исто ќе се натпреварува во мотокрос. Во мотокрос на преворувањето. Во секој случај имаме навистина успешни момци кои што сакаат да бидат со моторите и да ги постигнуваат резултатите. Можеш ли сега, Кристијан, да ни го представиш твојот мотор со кој секако ќе ги бркаме сите овие резултати? Верувам дека си возбуден од самата помисла, ете дека оваа година настапуваш со нов мотор. Сето тоа е дополнителен предизвик и за сите професионални возачи кога имаат нова машина со која што ќе може да покажат своите квалитети. Да, точно, морам да признам дека сум малце возбуден пред стартот на оваа сезона во новата класа, бидејќи за разлика од класата SP125, оваа година конкуренцијата е многу поголема, моторите се многу побрзи, треба многу повеќе знање за да се наштелува мотор, бидејќи ние у целите тие слободни тренинзи и квалификации се трудиме да го приспособиме моторот да биде што е можно полесен за возење, побрз, да ги троши помалце гумите, електрониката, да ја наштелуваме на едно врно ниво. Така да, мислам дека ќе бидеме и се трудиме да бидеме што е можно подобри. Оваа година, значи, во класата SP125 ќе се натпреварувам со мотоцикл Aprilia R125 кубни сантиметри, а во класата F600 ќе се натпреварувам со мојот мотоцикл, односно моторот е Yamaha R6 2007 година, подготвен е за овие патеки, има доста додатна опрема. Така да. Да, 600 значи 600 кубици? Да. 600 Добра, кубни колко... сантиметри. Да, знам нешто повеќе околу моторите, во секој случај интересно и возбудливо да се биде на мотор и да се почувствува брзината и слободата која што ја имате кога се наоѓате на мотор. Па еве, интересно ми се когаш и пред извесен период имавме нашиот шампион во брзински мотоциклизам Цоби Ивчевски за брзината максимална која што досега имаш постигната. Па со овој мотоцикл на со Yamaha-та на стартот од целната рамина кога ќе погледнам во километражата покажува околу 283-4 км на час. А максимална брзина што имам постигната на таа патека е со мотоцикл од BMW од 1000 кубни сантиметри и 299, бидејќи повеќе не покажува. Да, адреналинот и брзото возење се добри кога се користат само на стази за надпреварување. Секогаш зборуваме, апелираме, имаме голем број на моторчи низ градот и низ Македонија, кои што не соодветно секако возат низ градските услови. Што ти тоа ќе го, како ти тоа ќе го прокоментираш како млад возач, искусен и секако со големо искуство возачко позади себе? Да, па искрено мене тоа ми е смешно кога ќе видам дека некој како низ град или на водно лудува со моторот, ако ќе му кажеш дојди на стаза, ќе кажеме пак Грција, да, далеко и све, но меѓутоа мислам дека за да влезеш на стаза во Грција кошта 40 до 50 евра, зависи дали ќе се оди во текот на работна недела или за време на викенд. И некој каже, да бе, ќе платам 50 евра, кога можам тука пример ќе си ги потрошам тие пари, ќе се возам, ќе се прошетам, но меѓутоа јас мислам дека животот не ни вреди тие 50 евра или 100 евра, бидејќи подобро ќе си платам на стази таму ќе возам колку што можам. Колку што оди моторот, имаш и каде да излеташ, имаш и каде да паднеш. Вака личи страшно, имаш каде да паднеш, имаш каде да излеташ, но меѓутоа таму има зони за излетување, има песок, така да и да паднеш. Ризикот е многу помал. Ризикот е многу помал за разлика од тука доколку може и да и не се загрозува другата другиот нечи друг живот. Е точно така, бидејќи ве сведоци сме пред неколку ден имаше две сообраќајки со мотоцикл, каде што со мало внимание се доаѓа до сериозни повреди, да не кажам.
Да, така, во секој случај сезоната сега започнува. Мораме да апелираме да бидат повнимателни возачите на моторини из Македонија, затоа што само што започна сезоната, еве веќе имаме неколку несреќни случаи. Владо, вие како тим веројатно дека секогаш стоите позади безбедноста на вашите возачи, на сите оние кои што ќе се одлучат и за ендуро оф роуд возењата кои што ги организирате како тим, има голем интерес во однос на тоа. Па колку се послушни еве да кажеме возачите, сите оние кои што ќе пристапат кон вас? Па искрено, ајде, во нашиот клуб најголем дел се искусни возачи, значи, како да кажам, една од основните работи е опремата, значи без полна опрема не седнуваме на мотор. И искрено ви кажам, и што се понеискусни и нови возачи, буквално не дозволуваме да возат со нас доколку ја немаат таа опрема. Инаку, како што рече Кристијан, паѓањето од мотор е дел од овој спорт, така да речам, секојдневно паѓаме и не е ништо страшно. Доколку се носи соодветна опрема. Така да, нека биде и ова апел до сите нови моторџи, значи без соодветна опрема воопшто да не се качуваат на мотор, без разлика дали е топло или ладно надвор, кациката е основна работа. Основна работа, еве го викендот после Великден се доближува, ќе имаме ли организиран превоз, организирани навивачи кои што ќе дојдат да дадат поддршката на нашите возачи? Па видете, на првата трка во Грција со оглед на тоа што не е многу далеку, често доаѓа голем дел од нашиот град и од државата што не поддржуваат, така да се надевам дека организирано немаме се уште ништо, во преговори сме со неколку компании доколку ни дозволат возила, комбиња, па да однесеме некој дел од публиката. Но како и да, имаме огромна поддршка на оваа стаза, што е поблиску до нашата држава. Да, а почетокот е секогаш најважен, да се даде тој ветер во грб, или како се вели Христијан, па верувам дека ќе ти помогне публиката и сите оние кои што ќе дојдат да ти ја дадат поддршката тебе на останатите возачи од ендуро и од Македонија кои што ќе не представуваат. Па да, точно, за сега се најавени неколку екипи, односно некои мои блиски пријатели кои што ме следат и ме поддржуваат. Така да, тоа ќе ми биде дополнителен мотив за да бидам уште подобар. А колку ти лично одиш да гледаш трки, брзински мотоциклизам и мототрки кои што се организираат, кој е твојот идол кога станува збор во светот на мотоспортот? Па, веќе кога станува збор за светскиот мотоциклизам, односно MotoGP, мојот идол е Валентино Роси. Толку, го знаев одговорот одма. Ретко, кој го нема Валентино Роси за своју? Точно, MotoGP трка во живо се уште немам гледано, но се надевам дека оваа година ќе се случи и тоа. И во план се да се извозат, односно јас како возач со дел од моите спонзори да настапиме на една трка на стази каде што се вози MotoGP, како што е Мизано Сан Марино и Red Bull Ring во Австрија. Ние посакуваме сите овие твои желби да се исполнат. Секако, оно што кон сега целиме, тоа се успесите на БМУ Европскиот шампионат, лично на тебе и на останатите натпреварувачи од ендуро и од Македонија. Секако, сето тоа да помине безбедно, во едни навистина убави услови. Владо, верувам дека и понатаму ќе имаме можност да се видиме во нашата емисија, да ги следиме успесите и резултатите. Секако, сето тоа што вие како ендуро тим правите. За самиот крај, еве пред секако да се одјавиме, офроуд споменавте дека организирате. Има ли интерес за тоа во Македонија, во Скопје? Се пријавуваат ли луѓе кои што за прв пат може би сакаат тоа да го почувствуваат? Па да, искрено, последниве две години на таков офроуд собир имаше над 80 пријавени, што и ние бевме изненадени. Така да се зголемува бројот на љубители на офроуд возењето. Девојки во ендурот имат? Нема. И што и тука ќе апелираме секако да ете се охрабра да дојдат да пробаат, ќе добијат поддршката од вас веројатно и соодветниот третман. Ви благодарам многу и ви посакувам многу успех на првенството кое што е пред нас. Благодариме на поканата. Па ќе се видиме во некоја прилика со резултатите и со успесите да ги споделиме заедно со гледачите на Македонија денес. Секако. Ете, драги гледачи, тоа беа едни позитивни гости за самиот почеток на денешното дружење. Христијан Бузалковски и Владо Димов од ендуро мотоклубот Водно Скопје. Секако со нив разговаравме за шампионатот кој што престои, кој што започнува секако викендот по Великден. Ке се 7 викенди секако ќе бидат исполнети со возбудливи трки, возбудливи настапи на нашите надпреварувачи. Ние им посакуваме многу среќа, успех и безбедно да ги завршат секако на највисоките можни позиции сите овие трки. Правиме музичка пауза за да се вратиме повторно во студиото со уште една интересна тема, ќе зборуваме за креативната детска фотографија. Бидете со нас.